Денес на Жешкото столче седнавме девојката која познавате од малите екрани, а во последно време и од социјалните медиуми. Останете да видите за кого станува збор. Јелена Спанџарска, добре дојде на Жешкото столче. Добро те најдов, Никола, ти благодарам на поканата. Мислам дека само уште мене не ме викна тука, така? Цела Македонија, да, уште ти остана. Само јас остана, фала многу. ТВ екраните се твоето секојдневие. Колку време се занимаваш со оваа професија? Мислам дека не сум сигурна, ама горе-доле 15 години. Сосема спонтано почнав на телевизија, иако ми беше желба од мала да бичу позната. не да бидам позната, туку да го работам тоа, да работам на телевизија или да имам некаква јавна професија, не мора да бидам баш водител. И знаеш како викаат, внимавај што посакуваш, може да ти се оствари. И така се случи, да. Мислам, верувам јас во тие работи и сигурно толку многу сум го посакувала, штом денеска го работам ова. Дали себе си се сметаш за спремна водителка? Спремна во некои области, не можам да бидам спремна во се и нормално мислам дека секој водител не може комплетно да биде спремен во секоја област, ако зборуваме за тоа. Се чувствувам спремна од страна што сум многу опуштена со луѓето, сум многу поспонтана и знам да сум имала многу ситуации во текот на годините, мислам и пријатни и непријатни, и некако знам да ги изменаџирам ситуациите. Сега имам многу карактеристики за да дојдеме до тоа спремен водител, но со оглед на тоа што човекот учи додека е жив, мислам дека имам уште многу да учам. Колку се оздрав професионално по неубавото искуство што го имаше со еден гледач на една од нашите телевизии, поради што беше и суспендирано од работа на одредено време? Нели фама се дигна сегде, многу негативни коментари имаше? Да, знаеш како, јас немав прилика многу да зборувам за таа ситуација, а после тоа и убаво е вака што ме праша. Од денешна перспектива, ако гледаме од оваа страна денеска, мислам дека тоа беше, не мислам, туку сум сигурна дека тоа беше најубавата работа што можеше да ми се случи во животот. Не звучи глупаво и не звучи смешно, искрено го чувствувам и го мислам тоа, затоа што, мислам, тогаш не го чувствував и тогаш бев... Навистина беше тешко да се поднесе сето тоа. Неколку личности во Македонија имаат доживеано јавен линч и не секој човек знае да се носи со тоа. И ги разбирам сите оние кои што веќе го доживеале јавниот линч. Навистина е... Знаеш што е многу тешко? Што луѓе што не те познаваат, те коментираат на социјалните мрежи и тоа на најлош можен начин. И те навредуваат. Знаеш како со текот на годините ти ке се научиш да се носиш со навредите, но тогаш беше премногу, тогаш беше се од еднаш. И знаеш, тогаш се викам, вау, чека малку, што ми се случи? Морав да ги исклучам социјалните мрежи и морав да се повлечам малку. Да видам кај сум, што сум. Знаеш, едноставно се доаѓаш на себе во тешки ситуации и тие тешки ситуации всушност те учат да кој си, кој е со тебе, затоа што не е ли во лошото, ние всушност сваќаме кој е со нас, а кој е против нас, фамилијата каде ти е, поддршката каде ти е, едноставно ти што правиш во животот, затоа што е навистина многу поразително за еден лик да ги доживува од еднаш сите тие работи. Е, сега тогаш, ако ми беше многу депресивно и тажно и болно сето тоа искуство, мислам дека токму во тоа си ја најдов силата, затоа што нели кога ќе паднеш и кога ќе ти се разбистри целата оваа ситуација и си викам, аха, окей, добро, што можам сега јас да направам од тука? И, знаеш, почнав една по друга да ги поправам работите. И уствари сватив дека ништо не е се така црно како изгледа и дека колку и да е нешто лошо, може да се научи да се извлече нешто добро и позитивно од тоа. И тоа се случи и со мене, нели како викаат, во секое црно има и бело и обратно. И мислам дека таму си ја најдов силата и толку многу ми се променија и односите со луѓето, и погледот кон светот, и погледот кон себе, и погледот кон работата. И мислам дека станав многу по-изрелаксирана личност. Многу помалку се нервирам од тогаш и не ги сваќам многу работите здраво за готово, напреднам во одредени области од мојот живот. Буквално затоа велам, по-убаво не можеше да ми се случи. Значи излеча добра поука. Излеков најдобра можна поука. Не можам да кажам нели сега на секој тоа треба да му се случи, не да Боже, за да свати, но ете генерално твоите гледачи
секој во животот се нашол во некоја тешка и лоша ситуација и после тоа сватил дека ништо повеќе не е исто. Истото беше и со мене. Правиш ли разлика меѓу реалниот и Инстаграм живот? Да, затоа што тоа што го гледаат луѓето на Инстаграм или на пример на стори или постои, тоа е само 5 минути во текот на денот може да ти земе, а ти имаш 24 часа. И правам разлика во приватниот и во јавниот живот и ние тоа што го тоа што го постирам на Инстаграм, повеќе се работи кои што јас сакам да ги споделам со луѓето, пример, што сакам во животот, кои се моите размислувања, кои се моите ставови за одредена ситуација, пример, што сакам да облечам денеска или, мислам, генерално мене ме пратат повеќе девојчиња и знам што би ги интересирало, но тоа не значи дека целата таа слика, они што ја имаат за мене, сум 100% јас. Ова е само еден дел од мене. Никој не може да те познава 100%, нели, ни ти не можеш комплетно да се запознаеш во животот точно каков си, што си, но мислам дека и луѓето тука малку треба да изрелаксираат и да, знаеш, да престане тоа, имам чувство дека има некоја негативна енергија, посебно кон јавните личности или инфлуенсерите, дека, не знам, они нешто се прават нешто што не се, има и такви, не можам да кажам, не, ако зборувам за себе, тоа сум јас, но тоа не сум 100% јас. Значи, ти треба да испиеш барем едно-две кафиња со мене во живото, да се направиме муабет за некои теми, за да стекнеш ти впечаток на вистина која сум јас, а не можеш, ако ме видиш ти мене 5 сториња во текот на денот, јас како се шминкам наутро додека се спремам или какви сандали носам, не можеш ти да речеш, види ова, и да донесеш некој заклучок. Мислам, кај нас е тоа најлесно, да донесеш заклучок така, ама... мислам дека животот е многу повеќе од тоа. Имаше една интересна тема, мислам пред некој ден каде што за неверство нешто имаше. А, да. И беше шокирана да одговори. Знаеш зашто бев шокирана? Затоа што сфатив дека многу изневерени жени има во државата. Може ли некој тоа да ми го многу и знаеш ај нели, сега генерално некако лошо е тоа што ќе го кажам, ама такви времиња доаѓаат да верноста станува, не знам, ретко скапоценост. Лошо е тоа што ќе го кажам, да, и многу е болно што жените кои што се изнаверени од братучетка, од најдобра пријателка, не знам, од прва комшика, значи тоа се генерално од луѓе на кои што им веруваме. Е, тоа мене ме буни. Зашто ако јас и мојата најдобра пријателка со која што се веруваме толку многу и си кажуваме работи, има потреба да отиде со мојот маш? Давам пример. Тоа е многу поболно. Зошто тоа не се случува? Не знам, јас многу сакам. Не 100%, ама знаеш да сум го фатила тоа убавото време годините наназад од нашите родители, нашите баби и дедовци, каде што се знаело ти со кој ќе завршиш, се знаело со кој ќе се омажиш, тој ти бил дечко, немало тука афери сега по овој повној. Не. Мислам, во мојата фамилија имало такви ситуации каде што ти го запознаваш човеков, не знам, на автобуска станица и тој човеков на твојот живот до крајот на животот. А денеска нема тоа. Денеска не знаеш со кој ќе ја завршиш неделата, со кого ќе ја почнеш. И да знаеш дека е така. Не, стварно е така. И денот, не неделата. Многу е топло, има 40 степени, не знам дали знаат гледачите со што се соочуваме овде. За тебе велат дека го живееш Холивуд, а преживуваш на Вересија. Вистина ли е тоа? Кој го кажал тоа? Нити го живеам Холивуд, нити преживувам на Вересија. Многу сакам кога си ги купувам сама работите, ако се однесува на гардероба, на тие работи. Нормално добивам многу бесплатни работи и тоа е факт и тоа се знае, јас тоа не го кријам и го кажувам и знаеш тоа може би е убавата страна на професијата? Нели, се си има добра и лоша страна. Нормально. За лошите сега, не знам, може има некоја друго прашање, па ќе одговорам, но добрата страна на тоа да си јавен лик и да имаш некакво влијание врз некоја одредена група е што луѓето те контактираат и што сакаат преку тебе, нели, да се промовираат некој производ како и да е. Значи, навистина многу добивам работи и од што имам толку многу секогаш гледам да ги подарам, да ги дадам затоа што мене не ми се потребни тие се и се шта работи што ги добиваме. А дека го живеам Холивуд, не го живеам. Живеам многу добро и многу убаво за услови во Македонија и за услови овдека и работата која што работам и обкружувањето. Иако не е Холивуд, бев во Холивуд и видов како се живее, мислам, бев таму физички за да видам, сигурно не сум го почувствувала тоа, а и не ни сакам да живеам така холивудски. Но далеку сме од Холивуд, а мислам дека е најважно да живееш убаво, да бидеш среќен. Тоа е тоа. Ти кажеш за себе дека си лесно влюблив тип. Да ти кажам порано да. Веруваш ли во љубов на прв поглед? Не. Не, нити ми се случила некогаш љубов на прв поглед.
И не знам како се случува тоа, не знам. Ти си доживеа љубов на прв поглед? Ни јас. А сакам да го искусам, зошто да не? Може тоа некоја многу силна хемија. Знаеш, што некој се гледаш и се викаш, аха, овај човекот на мојот живот, замисли, завршувате заедно. А сега мислам дека како минуваат годините, ете тоа ќе се согласат и луѓето кои што не гледаат. Сега не сите, нели, не можам да генерализирам, но мислам дека едноставно си бараш човек со кој што можеш да се разбереш, да, знаеш, да се почитуваш. Затоа што јас не верувам во тоа дека љубовта е вечна. Верувам во љубов, нели, треба се сакаш со некој за да правиш нешто, ама не мислам дека тоа ќе остане до крајот на животот, туку љубовта ете ќе биде неколку години тука, страст, пасија, не знам што, и после тоа треба да бидеш, мислам дека, најдобар пријател со човекот со кој што си. И јас мислам дека е тоа така и затоа сакам да бидам со човек со кој што ќе си го направам муаветот, ќе се разберам, ќе нема, знаеш, оние недоразбирања, љубоморни сцени, едноставно тоа ми е приоритет во моментот. Кој е дечкото кој го криеш од јавноста? Знаеме дека постои, но ти упорно го криеш. Или може би веќе не постои? Знаеш како, не би сакала да зборувам на овие теми, затоа што сме имам многу лоши искуства со луѓе, во однос на медиумите, како тоа тие го протолкувале. И многу пати ме ставиле во комбинација со луѓе со кои што навистина ми се пријатели или се прават нешто со мои пријателки. И сватив дека нема потреба, нема фама од тоа. Мислам, дента која ќе се мажам, ако се омажам некако во животот, секако ќе го споделам тоа, нели, ако раѓам деца, дај Боже, да се остварам како мајка, навистина ми е тоа желба, секако тоа ќе се презентира, но сватив дека нема потреба да зборувам за тоа и таквите личности воопшто не ги ставам во очите на јавност. Често ги рекламираш тугите производи. Текнуло ли на памет некогаш да го испромовираш твоето родно место, например, Беровски компир? Да, и тоа често го правам, посебно баба ми многу ја рекламирам на Инстаграм, затоа што не, реално, баба ми нема да ја фалам. Жената е совршен готвач во стил. Така баба знае да замеси нешто, некоја пита, некоја баница, што секој кој дошол во Берово и го пробал, тоа паднал у несвест буквално. И за сирењето не толку многу, компирит, вака помеѓу луѓе се фалам, затоа што јас сум многу горда од градот од кој што потекнувам и каде што сум родена и не сакам да бидам скопјанка, мислам, јас тука живеам и работам со години, но и се го чувствувам Скопје како своје, но сепак не ми се мене корените тука, јас знам каде припаѓам и многу е важно човек да не се срами од тоа каде доаѓа. Но горда Беровчанка сум, корените си ги сакам, мислам го сакам и Скопје. Понекога порано многу ми сметаа работите кога, знаеш, оние чаршевски муабети, она вечна дилема, провинцијалци, скопјани. Имам пријатели од ваму и од таму и, знаеш, порано се нервирав, ке си кажав, леле, како мене сега може да ми кажеш провинцијалка, види се ти. Ама всушност на крај сватив дека ти не можеш да го смениш мислењето на луѓето и ти може сега може имаш нешто против провинцијалците, ама тоа е твој став, тоа е мој став и така да многу сум горда на местото од каде што потекнувам и секогаш се најубаво за мојот роден град. Летово рано почна да шеташ по плажите. Која е твојата следна дестинација за ова лето? Мислам дека Кападокија. Сакам септември, животна желба ми е да летам на тој балон и правиме некои планови со мајка ми да заминеме во Кападокија, не знам како ќе биде што, но сватив дека најубавото нешто што може да ми се случи во животот е што можам да патувам и што можам, нели, со текот на годините се го дозволам тоа самата. Знаеш, порано помлади сме, зависеше од родителите, на факултетци, каде јас кога сум била студентка сум можела да си плаќам аранжмани, ме разбираш? А сега веќе, знаеш, се самостојуваш и можеш да си дозволиш да заминеш или да и платиш на мајка ти, мислам. Сеа оние луѓе кои што се во таква позиција го знаат задоволството кога можеш да подариш некој таков луксус, иако не е луксус, јас мислам дека тоа повеќе ментално здравје да шеташ и да патуваш, не е реално. Многу луѓе го сметаат како луксус и одењето во Грција, да кажеме, но јас не го сваќам тоа така и сватив дека цел живот сакам да патувам. Значи имам многу дестинации кои што ги вртам во главата. Дефинитивно сакам да заминам повторно за Америка. Америка ме промени како личност и ако бев кратко таму, сватив што е живот, начинот на живот, многу работи ми станаа јасни, така да, ете, Кападокија е дестинација која што ми е следна на листата. Ти благодарам уште една што беше моја гостинка. Толку? Мислам дека добро пројде. Не, прашам уште нешто. Ги избегна прашањето што требаше да бидат жешки. Е, што?
пример за дечкото. Гледаш ти, не ќе да откриеш. Не сакам да зборувам за тоа. Мислам, еве, ние секој ќе се исклучат камерите и ние може да си ги правиме тие муавети, ама... Знаеш, така некако... не е интересно. Да, ама луѓето многу, знаеш, негативна ситуација може да се создаде од тоа, плюс зашто ако ликот со кој што сум... Да го ставиш во незгодна ситуација. Па да. Зашто да не? Мислам дека добро си пројдовме. Да, фала ти многу и се надам дека нема да чекаш не знам која ти е сезона поред, па уште многу сезони, за да ме викнеш. Да. Не мислам и не претерува. Со дечкото ќе те викнам. Имам работ. Може ќе се омажам? Може. Добро, фала ти уште еднаш на поканата.